Денеска Општина Кавадарци се приклучува кон организацијата Администрацијата чисти, не биди ѓубре, организирана од Влада на Република Македонија, и се приклучува заедно со сите институции кои што се на локално ниво да придонесат за да имаме почист и поубав град. На денешниот настан, односно на денешната акција, учествуваат сите јавни претпријатија кои што се под капата на локалната самоуправа и сите вработени во јавната администрација. Кон акцијата се приклучија сите други подрачни министерства и целата јавна администрација која што е на територијата на општина Кавадарци. Со овој пример сакаме да кажеме дека, ете, треба да живееме во една почиста и поздрава животна средина и дека треба да бидеме добар пример за како треба да се грижиме за средината во која што живееме. Каде се чисти? Се надеваме дека овој пример ќе го следат, нели, сите граѓани на општина Кавадарци и нема да ги фрлат отпадоците на непотребни, на несоодветни места. Ќе се чисти на повеќе локации низ градот. Конкретно мојата група ќе биде на локацијата Воденица, на излетничкото место во Моклиште, дел од администрацијата на кејот на реката Луда Мара, градскиот парк, малото паркче, во јавните зелени површини во новиот центар и на повеќе други локации. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда. Цени веќе од 650 денари. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел.